Во рамките на одбележувањето на Светскиот ден на Ромите, 8 април, денеска во Центарот за култура Бели Мугри беше организирана културно-забавна програма на која настапија групи од детската градинка Павлина Велјанова и повеќе музички состави. Мануела Саидова од Здружението Светла иднина го истакна задоволството во локалната средина и побара надминување на проблемите со кои се соочува ромската заедница. Почитувани присутни, почитувани пријатели, соработници, роднини, почитувани медиуми, дами и господа. Дозволете од ова прекрасно место, од овој свечен момент, во името на мојата организација Центар за култура, комуникација и едукација на Ромите Светла иднина и во мое лично име да го честитам 8 април, Светски ден на Ромите, и да посакам општа благосостојба, мир и соживот помеѓу сите нас и за нас. Не удостоивте со вашето присуство, со што уште еднаш потврдивте дека сте изградени како народ и дека знаеме да ги почитуваме и вреднуваме различностите, но исто така потврдивте дека сте спремни да ја помогнете интеграцијата на ромската заедница, како што тоа досега се правело и кое нешто во иднина многу поинтензивно и многу попосветено треба да се прави. Во фоајето на Центарот за култура беше приредена изложба на традиционални занаети и јадења за ромската заедница. Куриозитет на настанот беше настапот на прочуениот кочански трубач Неат Велиов, кој свиреше во придружба на Старс Бенд. Инаку, одбележувањето на 8 април, Меѓународниот ден на Ромите, започна во петок од вечерта со трибина на тема „Ромите во Кочани, некогаш и денес“, во организација на Здружението Светла иднина.